Добрый день и добродолжение в уштени издание на Урбан Свет на Матама Телевизия. Како што вие, драги мои, се соочувате секојдневно с урбаните проблеми, така и ние се соочуваме со технички проблеми и најнапред би сакал да ви се извинам за нашето достигне од цели 25 минути. Да не должам многу, најавата ќе биде кратка и јасна, денес имаме представници од Мејаши, првата детска амбасада и тоа Катерина Конеска, програм менеджер и господица Елена Јоцич, волонтер. Добар ден и добро дојдовте. Добар ден, добро ве најдов. Така, чудиме веднаш со официјално со нашиот разговор, а вие, драги гледачи, сите што се заинтересирани да земете учество во нашава емисија Урбан Свет, само може да го направите доколку се јавите на телефонскиот број 25-21-003. Следува краток джингл, а веднаш потоа одиме со разговорот со нашите гости во студиото. Веднаш на почетокот да почнеме од она што последно се случуваше со Мејаши, односно организиравте форум Театри Танц во рамките на проектот Кажи го своето да, пробивајќи го мировното образование во училиштата. Ке може ли нешто да ни кажете нешто повеќе за овој проект, од каде дојде идејата и кој се беше застапен со овој проект? Вака, најпрво, значи, возвестам за програмата за мировно образование, бидејќи таму и произлегува овој проект за Танц театарот и форум театарот. Значи, првата детска амбасада во светот Мегаси во април 2011 година започна со програма за мировно образование заедно со партнерската организација Курве Вустро од Германија. Целта на оваа програма е да се промовира мирот и ненасилството како основни вредности во воспитно-образовниот систем и мировното образование да се вклучи во наставните курикулуми во училиштата. Значи, овој проект се представува превенција на ненасилството и бидејќи сме сведоци на многу случувања во училиштата на насилство помеѓу учениците, помеѓу нивната нетрпеливост, дискриминација и предрасуди се случуваат многу типачки насилства, некои дури со потешки последици, па затоа и од тука произлезе овој проект. Во овој проект се вклучени три средни училишта од Скопје, и тоа ГУЦ Здравко Цветковски, гимназијата Никола Карев и Средното медицинско училиште Доктор Панче Карагьозов. Во оваа програма се вклучени 6 тренинзи за професорите и за младите едукатори, односно вклучени се 12 професори по трите училишта, по 4 од трите училишта, како и 6 млади мировни едукатори. И во текот на овие 6 тренинзи, младите едукатори и професорите ќе се едуцираат за мировното образование. Значи, веќе поминаа 2 тренинга, каде што се зборуваше за и се врши активности за ненасилството, насилството, за комуникацијата, за разрешување на конфликти, училиштата како се снаоѓаат во мировното образование, односно како тие се справуваат со овие проблеми, како и за тоа дека во самата програма се вклучени и младенски клубови, односно тоа представува вклучување на самите ученици од овие училишта. Значи, веќе по првиот тренинг кога заврши, се организира и се основа овие младенски клубови во овие три училишта. И се вклучија, учество взема ученици од овие училишта. Целта на овие младенски клубови е учениците преку активности кои што ги водат професорите и младите едукатори, подобро да се запознаат, да се дружат и да ги разберат различните култури и на тој начин да се намали насилството, да се промовира мирот. Како го направивте изборот токму на овие три училишта и дали во иднина ќе се вклучат и другите средни училишта како од нашиот град, така и од натрешноста на Република Македонија, од останатите градови? Значи, овие училишта беа избрани по случаен избор. Се гледаше значи, да бидат смешан етички состав на учениците и од тука произлезе значи, изборот на овие три училишта. Овој проект ќе трае од 2012 година, па така да сега до сега, значи до крајот на 2012 година ќе бидат преклучени само овие три училишта. Така би додала да некои можности да и за продолжување на овој проект, како и проширување на бројот на училиштата кои што ќе бидат вклучени не само од Скопје, туку и од другите градови во Република Македонија. Така ги спомнавте сите оние кои што се вклучени во овој проект, меѓутоа не слушнав дека се вклучени и родителите. Зошто не си родителите, сепак се работи за лица кои се под 18 години, значи не се полнолетни, за сите оние постапки одговараат нивните родители
И нормално е да бидат, брем според мене, нормално родителите да бидат вклучени, затоа што сепак основното воспитување и култура доаѓа од самото потесно семејство. Така, и родителите планираат исто така да се вклучат во проектот, онака како што кажете, дека сепак е основната алка е семејството, а нели очекуваме дека и наставниците на родителските средби воедно ги информираат и родителите за активностите кои што се преземаат, во кои што се вклучени и нивните деца преку училиштата, така што значи индиректно се вклучени, а се планира значи да понатаму во со продолжувањето на проектот се надеваме значи дека ќе успееме да обезбедиме финансиски средства и за негово продолжување после 2012-та година, каде што акцентот освен на родителите ќе биде ставен и на дел од вас медиумите, односно и новинарите, е предвидено да влезат како целна група во проектот и ќе се работи повеќе во тоа како треба да се, односно како е пожелно да се известува за ситуации кога деца се жртви на насилство, за одредени насилства кои што постојат не само меѓу децата и конфликти, туку и меѓу возрасните. Дел од овој проект е веќе реализиран, колку вие како организатори сте задоволни од досегашните ваши активности? Ние како организација сме задоволни од тоа како да активностите одат согласно планот и програмата кои што ги имаме предвидено, а за тоа како тече работата во мировните клубови, Елена е една од младите мировни едукаторки кои што е вклучена, па би можела евентуално и да каже повеќе од работата директно со децата и со тие младински клубови, како децата кои ги прифаќаат сите тие активности, пошто главните нели актери во целиот овој проект, освен професорите, се и учениците во овие училишта. Токму во младинските клубови учествуваат ученици, кои што се одмешани етички состав. Тие едноставно почнуваат повеќе да се сближуваат, да се дружат, а најмногу се воспостави можност форум театарот и данс театарот, каде што учениците повеќе се сближија, се сдружија. Значи, можам да кажам повеќе и за форум театарот и за танц театарот, по повод, значи, светскиот ден 10 декември за човековите права. Самата детска амбасада во Сетот Мегаси организираше форум театар и танц театар, заедно во рамките на програмата кажи го своето да за мировното образование во училиштата, промовирајќи го мировното образование во училиштата, кој се финансиран од Француската амбасада. Целта значи на овие форум театри и тенс театри е да се промовира мирот и ненасилството. Веќе значи првите представи беа одржани во Никола Карев вчера и денеска веќе завршија во Гуц Правко Цветковски. Сега се очекува и следната недела се одреди термин за последното медицинско училиште Доктор Панче Карагьозов и таму да се одржат овие представи. Значи на танц театарот зема учество значи ученици кои што се директно вклучени во младинските клубови и презентира преку танц, значи презентира неколку облици на насилство, како што се семејно насилство, насилство во училиште, насилство меѓу лидери во политички партии, насилство помеѓу врсници на улица и слично. И како тие на начин преку танц го изведува сето тоа, на крај го изведува на решението како може на поинаков начин да се презентира мирот и да се надминат некои конфликти и да не се предизвикаат некои посериозни проблеми. А во форум театарот беше значи замислено да се презентира насилство во самата училница помеѓу ученици и со оглед на тоа што форум театарот претставува еден посебен облик на изразување и учество зема и учениците кои што беа значи не само учесниците, туку и оние кои што беа дел во публиката, слободно може да се припуцат, да го кажат своето мислење, да кажат како може на поинаков начин да се реши тој проблем. Дадам многу интересни заклучоци и решенија. И епилогот од ова произлезе дека и учениците кои што не се вклучени во младинските клубови да го видат значи како работат младинските клубови, да видат дека мировното образование треба да се промовира. Посебно се искажа на тоа дека не треба да си пасивен член, односно да си пасивен гледач на насилството, туку треба да бидеш активен и да го каже своја да за да се промовира мировното образование. Така, секојдневно сте со учениците од средните училишта, барем од овие три кои што се во проектот што го организирате и го водите. Дали може би вие како организација го најдовте изворот за сите оние инциденти или може би преку разговор со учениците, самите ученици да ви кажат која е причината што едноставно доаѓа до инциденти, особено во дворовите па и во самите училишта во објектите?
Значи, проектот има за цел да се направи превенција на насилството. Значи, ние со учениците работиме на тоа да се врши превенција, значи так. да не се створат конфликти и некои други слични ситуации каде што може да се промовира насилство. Затоа, значи, преку овие младински клубови каде што се вклучени учениците, тие понатаму на своите врсници, на своите другари го промовираат мировното образование, значи како поинаку треба да се однесуваат, како треба да комуницираат и слично. Како да не бидат пополнени со предрасуди и дискриминација, тука едноставно да се здружат. Така, ајде, малку на поведри теми, доста беше со насилство. Овде пред нас нашите гледачи може да видат и честитки, новогодишни честитки, како се изработени, каде може да се најдат, се продаваат, се поклонуваат, се донираат, се тоа поможе да го објасни. Ова се новогодишните чиститки кои што детската амбасада Мигеши ги изработува веќе неколку години наназад. Со купувањето на овие чиститки, секој граѓанин на Република Македонија донира во активностите кои што ги спроведува детската амбасада Мигеши, односно во директните сервиси кои што ги имаме за помош и поддршка на децата. Тоа се SOS телефонот за деца и млади, бесплатна линија 0800-1-22-22. Со купувањето на честитките се поддржува и дневниот центар за деца кои што не одат во училишта, борбата против педофилијата, борбата против насилството и така натаму. Инаку честитките може да се најдат директно во детската амбасада Мигеши да се обрата, значи секој некој што сака да купи да се јави на телефонскиот број 02-2465-316, потоа може електронски да ги порача доколку се обрати преку имејл во детската амбасада Мигеши на мејлот info@childrensembassy.org.mk, а исто така може да се купат и електронски на некој од сайтовите купи, продај, попуст, значи во електронската продавница Exquisite и слично, значи имаме од оваа година го промовираме и тој начин на достапност на честитките до оние кои што нели сакаат да ги купат и да ги поддржат активностите на детската амбасада Мигеши на онлайн, односно на електронското купување на честитките. Господи Целцич, на самиот почеток ве представив како волонтер. Што значи да се волонтира во Мегаши, колку волонтери има и колку се во проектот за кој што пред малку зборувавме? Така, значи, мене искрено представа големо задоволство да волонтирам, бидејќи преце сум дипломиран педагог и тоа представа за мене многу големо искуство, посебно доживување. Управата детска амбасада имаме повеќе волонтери, кои што се вклучени на различни проекти. А конкретно за мировното образование, значи, младите мировни едукатори беа избрани преку давање на оглас и беа аплицира, значи, студентите. Така да, тие кои што се млади мировни едукатори, се всушност приклучени само на проектот. Ето, значи, јас како волонтер влегов, значи, во тој избор за да бидам јас дел од оваа програма за мировно образование. Така, млади мировни едукатори, да. Знам дека постоја мировни сили на Обединетите нации, знаеме каде се испраѓа тие. Што слушно значи поимот мировен едукатор? Млад мировен едукатор? Точно, значи покрај тоа што професорите работат со децата, за да преку овие младински клубови кои што се вклучени учениците да не почувствуваат нека одбивност со професорите, затоа и ние сме тука вклучени директно со учениците да работиме на нив, бидејќи сепак генерацијски сме негде блиску, така да можеме на поинаков начин и поинаков пристап да вратиме кон учениците, за да не прифатат и полесно да комуницираме, да се ослободат, за да можеме да работиме на овие активности, бидејќи сепак мировното образование е осетлива тема за овие ученици. Така да треба постепено да се работи, затоа и ние сме тука моите едукатори да им помогнеме заедно со професорите да работиме на градење на учениците за да бидат ненасилно да го промовираат мирот. Дали Мегаши секојдневно прима волонтери, еве доколку некој од нашите гледачи сака да се вклучи во работата на детската амбасада Мегаши, што треба всушност да направи? Или имате определен рок кога ги примат? Така, детската амбасада Мигеши секогаш отворена за волонтерите.
може слободно да се јави на нашиот телефон 02-2465-316 и да изрази желба дека сака да волонтира, односно дел од своето време, да помине креативно и по поддршка на децата, така што на секој согласно своите интереси, знаења кои што ги имам, ќе најдеме значи, во некој од активностите на детската амбасада Мигеши да се вклучи. Како организација го поттикнуваме, го иницираме и го практикуваме исто така волонтерството и ни е навистина драго што има доста заинтересирани волонтери кои што сакаат да се вклучат во активностите и на тој начин да помогнеме нели пред се на децата. Волонтерите, благодарение на волонтерите, обстојуваме веќе 20 години. Следната година правиме јубилеј од 20 години. Благодарение на нивната поддршка, голем дел од овие активности и се одржуваат, како во дневниот центар, Елена Зачосен, што е вклучена во групата на младите мировни едукатори, со така работи и директно со децата од дневниот центар, дневниот центар за деца кои што не одат во училишта. Имаме волонтери на SOS телефонот, исто така волонтери кои што помагаат при изработката, дистрибуцијата на честитките, заедно со колегите кои што работат во фаундрејзинг тимот, така што волонтерите се секогаш тука и нивната поддршка и знаење, време кој што го вложуваат се секогаш добро дојден. Така, моја обврска е да го повторам нашиот телефонски број 2521003, сите оние кои што се заинтересирани да се јават и да постават прашање во врска со работата и активностите на првата детска амбасада Меѓаши, може да го направат сега. Предлагам да направиме кратка пауза, вие драги гледачи, погледнете го првиот блок реклами. За вашето урбано живење. mtm.mk IGM Джумајлија ДОО Лозово. Производство, трговија и развој на градежни материјали. Со квалитет и традиција, IGM Джумајлија е вашиот верен партнер за реализација на вашите проекти. Во својата производна програма ги вклучува сите видови керамички блокови, изработени од најквалитетна глина. Поставете ја иднината на цврсти темели. IGM Джумајлија ДОО Лозово. Пихар ви овозможува да оставите печаток на вистинското место. Гравирање на разни материјали: алуминиум, стакло, месинг, рофстрај, дрво, плексиглас, пенкала, запалки, накит, табакири, часовници, пихари. Лиење на метална галантерија. Привезоци, беџови, значки, медали, плочки, букви, знаци, плакети. Гласерско гравирање, дизајн и подготовка на логоа. Офсет печатење. Нашата работа допринесува за вашиот визуелен идентитет. Пехар, Скопје. Спортското радио 92.3 FM и оваа година го организира традиционалниот турнир во мал футбол на медиуми од Македонија. Учествуваат 14 екипи, голем број на ревијални натревари, пејачки, новинарки, политичари и спортски легенди. Од 7 до 11 декември, сала Сенто во Мажери, влез бесплатен, организатор Спортско радио 90.3 FM, турнирот го поддржаа Град Скопје, Агенција за млади и спорт, Фудбалската федерација на Македонија, ексклузивни покровители, Ева на Македонија, УАН и Кемофарм, спонзори, ТТК Банка, Триглав осигурување и Обштина Газибава. Извонредна понуда. Тапациран медал. Кожа. Еко кожа. Во чест мебел. Трапезарски маси и столови. Кујни. И уште многу други производи за домот од странско и домашно производство. Посетете не во изложбениот салон на улица Ѓорче Петров на излезот Скопје и во ново отворениот салон во населба Цементара на улица Првомајска во близина на Стаклара. Истина Дамил. Добијте двојна масажа, подобра циркулација во нозете и на целиот организам. Биомаг Вошки, неопходни за вашето здравје. Освободете го вашиот дрбетен сол под дефермитетски болка со магнитниот пујас за рбет на Биомаг.
развивата пластика да воспитат сега и кайна. Здравото на днесистите на допрени води на Норвежкото море. Денес ние во Македонија имаме най-синото и най-ефикасно решение за локализиране на пилото. Со Виватап да го направиме пиењето вода здраво и сигурно. Виватап нов живот за вашата вода чешма. За вашето урбано живење. mtm.mk Понатаму, тоа беше првиот блок реклами, а како за подсетување денеска во нашето студио имаме гости од првата детска амбасада Мегеши. Разговорот ќе го продолжиме, го водиме топло-ладно, значи зборувавме за насилството, па зборувавме за честитките, новогодишните честитки. Повторно ќе се вратиме на насилството. На 19 и 20 ноември се одбележа светските денови за превенција од злоупотреба на децата и денот на детето. Како го одбележате вие, ајде да речам празник, овие два дена, како ги одбележате? Детската амбасада Мегеши секоја година подсетува на овие денови со информација во медиумите за тоа дека насилството и било да е психичката, физичката или сексуалната насилство и злоупотребата на децата се нели најлошите форми и најголемите прекршувања на правата на децата, па така да и оваа година подсетивме, затоа и ги повикавме сите надлежни органи да действуваат мултисекторски и заедно во борбата кон насилството и заштитата на децата од сите форми на злоупотреба. Меѓутоа, имавме освен оваа активност, освен подсетувањето и повикот, беа и други низа активности направени. Делот ни беа она што спомену во рамките на програмата за мировно образование, беше организиран турнир во кој што децата од мешани етнички структури и полова застапеност, значи одиграа фудбал во едно од училиштата кое што е вклучено во програмата за мировно образование. Потоа беше организиран и тренинг со представници од општини во Република Македонија. На тренингот се говореше за детските права и подетално за тоа како да се пристапи, односно се приближи до ранливите групи деца, како да им се помогне и како полесно да се интегрираат нели во сите обштествени текови. Потоа беше и медиумите исто така беа анимирани, значи низа активности беа преземени за да се заштитат, односно да се алудира на тоа дека детските права треба се повеќе и повеќе да се заштитуваат и да бидат нели една од топ темите во наше решетчето секојдневие. Тога, спомнавте повеќе видови на насилство кои што се вршат врз децата, меѓутоа спомнувате и заштита на децата. Вие во Мегеш имате и правна служба, како всушност ги заштитувате вие децата од сите тие видови на насилство? Бесплатната правна служба работи во корелација со бесплатниот СОС телефон за деца и млади 0800-1-22-22. Во зависност од случаите кои што ги добиваме како дојава на СОС телефонот или пак освен СОС телефонот како форми на дојава во детската амбасада Мегеши се и граѓаните може да дојдат лично во нашите простори, може да се обратат и преку стандардната обична пошта како и да ни спрегат информација за одреден сомнез за прекрашување на детско право преку електронска пошта. Во зависност од случајот кој што ние го имаме дојавено, доколку оцениме дека за тој случај треба да бидат контактирани и државните институции, односно затоа што тој случај за да се постапи во најдобар интерес мора да бидат вклучени и државните институции, односно тие треба да преземат низа мерки и активности кои што се на се во нивна надлежност, бесплатната правна служба ги информира државните институции од каде што ги повикува да преземат соодветни активности за да се заштити детето во дадената ситуација и очекуваме и бараме секогаш од нив и да не информираат за тоа што го презеле како
надлежни институции. Затоа што нашата активност, самото тоа што ќе ги информираме, не застанува. Туку одговорот кој што го добиваме од нивна страна, на некој начин ни е подлога и основа за следење и за мониторирање за тоа како се почитуваат детските права во Република Македонија и какви активности, мерки, инструменти се преземаат за права за да се заштитат децата. Сите тие податоци кои што ги добиваме, после тоа ги нотираме, ги забележуваме во алтернативен извештај со состојбата за детски права, кој што од оваа година ќе го подготвуваме секоја година за тоа како напредуваме во тој дел, за тоа како се применува Конвенцијата за правата на децата во пракса и докаде е Република Македонија со исполнувањето на препораките кои што минатата година во јуни месец дојдоа од страна на Комитетот при Обединетите нации за правата на децата. Колку јавувања имате на СС телефонот во текот на 24 часа? Так, СС телефонот функционира 12 так, часа, да, значи не функционира 24 часа, функционира секој работен ден од 8 до 20 часа. Ние преземаме, речем сме во еден поход да успееме да се избориме за оваа линија да функционира 24 часа, затоа што една од препораките на овој комитет за правата на детето во Женева, кој што го споменов, е и дека овој СС телефон за деца и млади треба да функционира 24 часа, и да биде достапен за сите граѓани и за сите деца да можат било кој оператор да се јават. За сега телефонот е бесплатен само доколку се јавува T-Home како оператор. Во преговори сме и настојуваме, значи, да успееме и тоа да го обезбедиме. За нашата иницијатива се информирани и председателот на Република Македонија, и премиерот, и Министерството за труд и социјална политика, и Националната комисија за правата на детето при владата на Република Македонија. Сите услуги што ги нуди детската амбасада, меѓуше вклучително и бесплатната правна служба и бесплатниот СС телефон, се бесплатни. Средствата кои што ги обезбедуваме, се трудиме да го направиме тоа освен со поддршка страна на донатори и со продажбата на новогодишните честитки кои што ги споменавме, донациите во страна на граѓаните во касичките и одредена поддршка која што добиваме од одредени бизнес партнери со кои што се работуваме, како и поддршката од страна на волонтерите. Меѓутоа, значи, овој пат побаравме и финансиска поддршка од страна на владата на Република Македонија, затоа што сепак сите услуги кои што ги користи, се ги нудиме тука, се бесплатни, ги нудиме за територијата или за државата Република Македонија. Така, рековте дека СОС линијата, односно СОС телефонот, работи 12 часа, меѓутоа до која возраст може да се јават деца, како ви одредувате, дали до 18 години до нивното полнолетство, или може и 19 и 20 годишен 20 годишно лице да ви се јави, без разлика или дали е машки или женски? Нема ограничување во однос на годините за јавувачите. Телефонот, иако пред се е наменет за децата и младите, нашата статистика покажува дека само 10% од дојавите кои што ги добиваме се од страна на деца, останатите се од страна на возрастните. Значи, телефонот е отворен за сите граѓани, не само за да пријават одредено прекрашување на детските права, туку може да се јават и дополнително да се информираат или да осознаат повеќе информации за било кое право кое што едно дете го има. Инаку во однос на бројот на јавувањата, СОС телефонот функционира веќе 18 години, имаме над 18.500 јавувања до сега. Делот јавувањата, значи СОС операторот кој што одговара од другата страна на телефонот, пробува со дојавувачот да поразговара за проблемот кој што го има, не нуди готово решение, туку заедно се обидуваат да најдат, значи, низ еден разговор, самиот јавувач, за да дојде до начин како да го разреши проблемот кој што го има. Меѓутоа, за дел од пријавените случаи, како што и разговаравме, е потребно, значи, да се инволвираат и државните институции, така што тогаш веќе бесплатната правна служба си го преземе својот дел, својот домен од работата и продолжува со следење на и разрешување на тој случај.
Така, централата на овој телефонски број тука во Скопје, значи да, тој е да, важен да, за цела да, територија на Република Македонија. Да, телефонот е сместен во просторите на детската амбасада Мегаши, 0800-1-22-22 и е достапен или на национално ниво, иако оно што ние сега како организација се бориме да го постигнеме, се надеваме дека имаме и поддршка од страна на другите институции, тој телефон да има 24-часовна функционалност, национална покриеност исто така и бесплатност од страна на сите оператори. Колку сте задоволни од медиумите, колку ние како медиуми ги покриваме сите ваши настани, колку сте задоволни од нашата поддршка? Ние во медиумите гледаме партнери. Имаме одлична соработка со медиумите и како организација сме секогаш отворени за соработка со медиумите и вие тоа нели како медиум го знаете, секогаш сме соработуваме, комуницираме, исто така и вие ги следите нашите настани и како што споменав ние во медиумите гледаме партнери во борбата за правата на децата, затоа што едните без другите нели тешко и односно не можеме да постоиме, а заедно действуваме во насока на најдобар интерес на децата, затоа што медиумите се тие кои што треба да го промовираат, односно да го кажат оно што невладините, односно во случај детската амбасада Мегаши го работи, како да се доближиме повеќе до граѓаните, пред се до децата и младите. Дали може би вршите посети на семејства каде што се злоставувани деца со некои други институции, ајде да не зборам за Министерството за внатрешни работи, дали до сега сте вршиле посети на тие семејства, па сте разговарали со децата и со родителите, или немате такво нешто во вашата пракса? Така, посетата на семејствата е пред се во надлежност на државните органи, првенствено на Центарот за социјална работа и ние како организација немаме предвидено директна посета на терен, иако можам да споменам дека изминатиот месец во соработка со општините кои што се вклучени во проектот за да се приближиме до ранливите групи на деца, значи направивме посета на неколку семејства заедно или со помош со представник од општината, направивме посета на такви семејства каде што на лице место значи беше видено каква е состојбата во која што тие семејства живеат и не застана тоа тука, после тоа беа преземени мерки и активности за тоа што државните институции треба да направат за да децата во тие семејства живеат еден подобар живот, односно да ги превенираат кршењата на нивните права со кои што се соочуваат, затоа што сепак нели таквата директна посета и директната поддршка е првенствено во надлежност на државните институции. Државата прави се најдобро време, може да се види тоа од разни активности, значи на државните институции, меѓутоа истите институции остануваат глуви кога се работи за деца од разведени родители. Тогаш институциите навистина се глуви, односно воопшто не ги слушаат децата и воопшто не ги ни прашуваат децата со кој родител сака да живее понатаму детето. Дали вие до сега сте имале некои активности во врска со ово и дали сте разговарале со истите тие државни институции? Ние постојано сме на линија, постојано комуницираме и се работуваме и како организација се залагаме дека децата треба да бидат прашани, особено е тоа значи во ситуација на бракоразводните постапки. Што велат институциите кога ќе го поставите ова како што сега го кажавте? Така, дел од институциите велат дека не ги прашуваат децата, дел велат дека направиле од други анализи, затоа што тие треба да направат освен тоа и увид во конкретната ситуација, дека тоа зависи од случај до случај. Меѓутоа, ние како организација секогаш повикуваме дека децата треба да бидат прашани за тоа со кого сакаат да бидат, односно детското мислење и детското учество се едни од основните принципи врз кои што се темели Конвенцијата за правата на детето. Како организација се залагаме и сметаме дека деца и над 6 години, дори и над 6 години треба да бидат прашани за тоа со кого сакаат да останат да живеат. Иако сметаме значи дека
треба се постапува секогаш во најдобар интерес на децата. Што е најдобар интерес? Нема едно генерално, значи општо правило, туку зависи од секој случај до случај, меѓутоа нели детето да ги одржува контактите и со другиот родител доколку за тоа постојат услови и доколку наодот тоа го покаже наодот кој што е направен од страна на стручните лица. Така еднакво многу лошо звучи кога ќе се слушне дека државните институции прават анализа, а всушност тоа се одразува на животот на еден млад човек кој што туку започнал, на 6-7 годишни деца се работи за нели деца од разведени родители. Како го оценувате законот што го донесе владата на Република Македонија јавно да се знае каде живеат педофилите? Диската амбасада мигаше за прво лобираше да се зголемат казните за сторителите на ваквите кривични дела, затоа што се поголемиот број на дојави кои што почнавме да ги добиваме на SOS телефонот за деца и млади, беа веќе сигнал за нас дека нешто треба да се направи повеќе во таа насока. Владата и собранието има слух и ги зголемија казните, така што се воведе и казна до животен затвор за сторители, доколку делото е на особено грозоморен начин направено, се повтори неколку пати или е смислено, значи, однапред направено, така што казните се зголемија. Потоа, како организација, се залагавме за тоа дека децата жртви на сексуална злоупотреба треба да дадат само една изјава, и тоа во посебни услови, во посебна скрин соба, во присуство на стручен тим од социјален работник, психолог, педагог, правник, и потоа таа изјава да се користи понатаму во текот на целата постапка. Исто така и како организација и сметаме, значи, дека треба да се евидентираат сторителите на ваквите кривични дела, се со цел да се действува во иднина превентивно, затоа што не постои сигурна и цврста гаранција дека сторителите на ваквите дела, во низ додека ја поминуваат казната затвор, дека работата со нив вродува со директен успех и дека нема постоја гаранција дека по напуштањето на затворот не би го повториле делото повторно, затоа што имаме неколку случаи кои што кај нас се дајавени, каде што сторители на вакви кривични дела осудени и по одлежувањето на казната затвор, кога ќе излезат, тоа дело го повторуваат. Така, следната 2012-та ќе одбележите 20 години од вашето постоење. Дали имате некоја статистика кај вас? Дали педофилството е зголемено, односно бројот на случаите каде што се злоставени сексуално децата се зголемени за разлика од пред 5, 10 и 15 години? Статистиката... Се извинам, се почесто и почесто можеме да слушнеме и да прочитаме во пишаните медиуми дека се злоставуваат деца, особено своите најблиски, најчесто се тоа близките роднини. Така, статистиката на пријавени случаи кај нас покажува дека она што вие го велите, дека најчесто децата кога се сексуално злоставувани, тоа е повеќе од некој познат, тоа е член на семејството, никога, значи, и родителите се сторители на ваквите дела во случаите на родосквернавање, меѓутоа се најчесто сторители близки или познати на децата. Пријавените случаи говорат за тоа дека многу повеќе се пријавуваат ваквите случаи сега и сметаме дека се должи на тоа што на некој начин се срушија табуата и молкот за ваквите страдања и се повеќе се охрабрени како жртвите, така и сведоците на ваквите случувања, овие кривични дела, односно овие грозоморни случај да ги пријават, било да е тоа кај нас на SOS телефонот, дали во полицијата, дали во Центар за социјални работи или некоја друга слична институција. Инаку, од скупниот број на јавување, околу 10% отпаѓаат на случај за каде се пријавува сексуална, сомнеш за сексуална злоупотреба. Така, пред околу 2 и нешто повеќе недели, значи пред 20-тина дена, овде во нашето студио, во оваа емисија Урбан Свет, гостуваше господинот Илија Јовановиќ, тоа е оној господин кој што
јавно изнесе дека оние деца кои се прогласени по нивното раѓање за мртви, всушност се крадат од страна на организирана криминална група. Вие како детска амбасада имате ли став по тоа прашање? До сега господинот, значи, или ако што спомената, не се има обратено во детската амбасада Мигеш и ми сме, значи, во целата таа акција како организација. Да, тоа ја води сам, така. Директно, не сме, значи, директно вклучени, меѓутоа, доколку било каков случај од тие кои што ќе говори, значи, за кои што се говори, се пријават во нашата организација, ние, значи, како организација би постапувале онака како што постапуваме и за сите останати случаи, би тој случај би го евидентирале и би постапувале понатаму, по соработка со државните институции, ќе ги информираме и нив, ќе побараме мислење и од нивна страна и сето тоа ќе го нотираме во оној алтернативен извештај кој што го споменав, годишен извештај за тоа како се почитуваат, дали се почитуваат правата на децата, до кој степен се почитуваат и слично. А инаку она што се однесува за ситуациите на посвојување, некако организации порано сме добивале дојави, најчесто дојавите биле од страна на потенцијалните посвоители, односно оние кои се изразувале желба да посвојат детенце. Кажуваат, значи, посочувале различни ситуации, различни сомнежи и слично, така што, значи, проблемот ние, значи, горе-долу сме информирани како организација, меѓутоа конкретно за оваа ситуација која што ја споменате сега, до сега немаме добиено никаква дојава. Доколку добиеме, ќе постапуваме оно со онакво должно внимание како што постапуваме и за сите други пријавени случаи кај нас. Одиме повторно со кратка пауза, а вие проследете ги рекламите. За вашето урбано живење. mtm.mk. Пихар ви овозможува да оставите впечаток на вистинското место. Гравирање на разни материјали: алуминиум, стакло, месинг, руфстрај, дрво, плексиглас, пенкала, запалки, накит, табакири, часовници, пихари. Лиење на метална галантерија. Привизоци, беџови, значки, медали, плочки, букви, знаци, плакети. Гласарско гравирање, дизајн и подготовка на логоа. Офсет печатење. Нашата работа допринесува за вашиот визуелен идентитет. Пехар, Скопје. Кен Панел Скопје изработува повеќе наменски контейнер кухи кои може да се наменат како канцеларијски простори и викендици, киоци, магазини и слично. Контейнерите се изработени од еколошки панели по европски стандарди кои заштедуваат и до 50% топлинска енергија. Имаат звучна изолација и обложени се со внатрешно и надворешно фасадно лице. На располагање има комплетно нови контейнери, а работиме и по нарачка. Квадратурата е од 5, 15, 30, 60, 120 метри квадратни и може да се зголеми и над 150 метри квадратни по желба на клиентот. Дебелината на панел зидот може да биде 5, 6, 7, 8 или 10 сантиметри. Контейнерите се опремени со подни, зидни и кругни панел зидови, инсталирани со струја, довод, одвод и ПВЦ алуминиумски прозори и врати. По желба на купувачот се вградува простор за тоалет, кујна и така натаму. Лоцирани сме во Горно Мисиче, за црквата Свети Петар и Павле. Кен Панел. Добијте двојна масажа, подобра циркулација во нозете и на целиот организам. Биомаг Вошки, неопходни за вашето здравје. Сепунот од козјо млеко со додаток на пивски квасец се препорачува за отсранување на нечистотиите од кожата, особено акни и непријатни миризби. Пивскиот квасец е особено богат со витамини од комплексот Б. Сапуните од козјо млеко може да ги најдете во маркетите на Tinex и Cosmo Tinex. Thank you.
за вашето урбано живење. mtm.mk. Продолжуваме ние понатаму со разговорот, значи денеска во нашето студио гости се представници од првата детска амбасада Мејаши, амбасада во чиј склоп работи и дневниот центар, кој се е вклучен во него. Така, во дневниот центар при првата детска амбасада Мејаши се вклучени деца кои што не се директно вклучени во редовниот образовен процес. Тие се деца најчесто од ромска националност, на возраст од 7 до 14 години. Во дневниот центар добиваат облека, добиваат обувки, нели, тие се донација од граѓани, добиваат оброк, можат да имаат услови за водене на лична хигиена, како и за едукација, играње и дружење. Исто така, првата детска амбасада Мегаси овозможува и овие деца да добиат здравствена заштита, да почнат да се лекуваат. А исто така им помага и на нив и на нивните семејства во оние тешки ситуации со кои што се соочуваат овие семејства. А исто така им помага на овие семејства и разговара со родителите на овие дечиња за важност од образованието и да се вклучат овие деца во редовното и задолжително образование. Како што веќе најас, значи, како што кажа, значи, дека овие деца во дневниот центар се едуцираат, со нив работиме волонтери. Они, значи, бидејќи те немаат никакви основни познавања, значи добиваат основно познавање, нели се учат да читаат, да пишуваат, основни математички познавања, како и некои општи познавања. Со нив е доста интересно да се работи. Посетуваме се така доста манифестации, како што сега беше актуелно Златното славеќе, децата имаа можност да научат нови песнички, да се дружат. Исто така имаме претходно и посета по Зоолошката градина, каде што тоа посебно придонесе за нивна едукација. Конкретно, значи, она јас како работам со нив и како ми исполнува мене, значи, тие деца навистина се посебни. Нивната насмевка навистина мотивира да ние сите што сме вклучени со нив, да работиме повеќе, да придонесеме повеќе, за тие да не се чувствуваат запоставено и поразлично од останатите дечиња, да се здобијат со знаење, бидејќи образованието не е задолжително, од различни причини тие не се вклучени, затоа не сме тука да им помогнеме. Исто така, еден дел кој што за нив најмногу интересен, а посебно за нас, е оној креативен дел, каде што цртаат, бојат и моделираат. И сите тие дела што ќе ги направат, имаат желбаност да ги покажат на останатите вработени што се во амбасадата или пак да им ги поклонат. Тоа се ни представува навистина едно големо чувство, затоа што тука се пофалени, ги мотивира дополнително и се чувствуваат полни себе дека ете нешто направиле, дека нешто тоа навистина вреди за нив и за останатите. И сепак, значи, со нив од една страна е тешко да се работи со овој тип на деца, бидејќи треба, значи, големо вложување на време и труд, а посебно бара многу трпение, бидејќи имаат нема, значи, основни познавања, значи секогаш треба чекор по чекор да им се објаснат некои работи постепено, затоа бара голема посветеност и трпеливост со овие деца. Дали во иднина овие исти деца може да очекуваат и посета на редовни основни училишта, едноставно да се запознаат како функционираат тие училишта каде што одат, нели, другите деца? Да, значи, амбасадата предлага, значи, се обидува со сите сили овие деца што доаѓаат во дневниот центар да се вклучат во редовното образование. Меѓутоа имавме текот кога беше за детската недела, имавме посета од ученици од училиштето каде што се стекнуваа со каде што работевме работилници за правата на детето. И овие дечиња кои што од нивниот центар има можност да се видат со овие со другите дечиња од училиштето. Тие дечиња има донира облека, играчки и други материјали што се потребни за нив. И тука беше навистина многу убаво дружење со нив, се запознаа како изгледат, како тие учат. Така беше навистина на големо задоволство. Нивниот центар е само една преодна фаза, затоа што правото на образование е едно од основните права на децата, не смеме да заборавиме дека
од пред неколку години не само основното, туку и средното образование е задолжително во Република Македонија, така што овие деца треба да бидат вклучени во редовниот образовен систем. А дневниот центар е само една преодна фаза, една подготвителна фаза која што треба да им помогне на децата полесно да се вклучат во редовните училишта. На кои активности во моментов работи амбасадата? Детската амбасада Мегаши работи на паралелно на сите овие активности кои што ги споменавме, безплатниот SOS телефон за деца и млади 0800 1 22 22, така, безплатната правна служба, програмата за мировно образование, дневниот центар за деца кои што не одат во училиште, мониторинг програмата, следењето и наблюдувањето на детските права, застапувањето и лобирањето, затоа што не само мониторираме и следиме и да молчиме за тоа, туку реагираме секогаш кога ќе забележиме дека одредено детско право е прекршено, застапувањето, лобирањето се тука, активностите на фаундрейзинг тимот, така што работиме под полна пара. Што очекуваме за новинина? Исто овие активности продолжуваат. Така. Исто така и се надеваме дека во иднина ќе работиме на, во насока на креирање на подобро место за живење, односно подобро свет за живење за децата. Следната 2012 во мај е роден денот на Мејаши. 29 април. Така, значи овен сте во хороскоп. Така, како ја оценувате до сегашната еве немалку 20 годишна работа на детската амбасада Мегаши? Многу труд, многу работа, многу борба, кршење на молкот за детските страдања и обидот да се представи, односно дека детето не е објект, туку и представува субјект, дека е носител на своји права, исто така и одредени обврски одговорности кои што ги има, како и да дискутираме и да зборуваме отворено за децата и за нивните права. Така, уште еднаш за новогодишните честитки, и овде има уште материјали 20 години за децата. Така, оно што го продолжение на претходното прашање, 20 години работиме во насока за подобрување на правата на децата и се водиме од онаа девиза дека сите идеали на светот се побезначени од солзите на едно дете. А новогодишните честитки, сокупувањето на било кој граѓанин, сокупувањето на овие новогодишни честитки е ги поддржува директните сервиси кои што ги имаме за поддршка на децата и помага во овие 20 години да одат многу погоре, значи да станат 30 и 40 години. И би сакала уште еднаш само да кажам оно што го споменав на почетокот, дека честитките може да се набават директно во просториите на детската амбасада Мегаши, која се наоѓа на улица Коста Новаковик, 22А. Може со јавување на телефон 02-2465-316, како и во електронските продавници кои што се експлизит, купи, продај, попусти, така електронски може да се купат. И нели се тоа нема да изгледа вака, доколку не се тука нашите партнери и поддржуваци. Акцент Медија, која што обезбеди бесплатни билборди низ Скопје за промовирање на честитките. Телевизија Сителна, која што оди бесплатна реклама за честитките, и неколку радиостаници, каде исто така оди информација за честитките, дека честитките фактички овозможуваат сите активности во детската амбасада Мегаши да функционира. Така, и последното прашање за денешниот наш разговор, дали во ова 20 годишно постојање досега некој од децата кои, за кои сте се грижеле како амбасада, сега може би волонтира или работи во амбасада? Има бројни такви случаи каде што децата за кои што сме помогнале пред известен период на години, кога стануваат полнолетни, доаѓаат да се заблагодарат, исто така сакаат да помогнат на други деца кои што се наоѓаат во таква или слична ситуација како нив кога им била потребна помошта. Освен тоа имаме и родители, имаме возрастни кои што доаѓаат и искажуваат благодарност за тоа што сме действувале во насока на заштита на правата на децата.
Тука и крајот, мене ми остана само да ви се заблагодарам што одвоивте од вашето слободно време да бидете гости во Утробен свет на Матама телевизија. Се надевам дека ќе се видиме повторно во април, кога ќе биде родина на Фирно, меѓутоа и до април се надевам дека ќе се видиме и ќе си поразговараме вака едно 60 минути за сите ни активности. Се надевам дека ќе се намали бројот на и на педофилија и на друго злоставување на децата. Ние се надевам и работиме во таа насока, заедно со вас медиумите и со сите останати надлежни фактори, продолжуваме да се бориме против најлошите форми на злоупотреба на децата и секако да постапуваме во најдобриот интерес на децата. Така, ви благодарам уште наша, вам, драги гледачи, ви посакувам пријатно попладне. Останете со програмата на МТМ телевизија. Утре повторно се гледаме во 15 часов со една многу интересна тема, а темата е едноставно се вика употреба на македонскиот јазик. До гледање.